Загреб пулсира во новогодишен амбиент на само неколку часа до дочекот на 2018-та година. Така беше во текот на целиот ден. Божик овде помина, меѓутоа ова што го гледате позади мене, адвент во Загреб. На неколку локации овде се поставени мали кукички, каде што луѓето овде, загребчани, но и туристите, можат да уживаат во она што го нуди хрватската престолнина. Токму овој адвент во Загреб практично ја смести повторно Хрватска и незиниот главен град за најдобро украсени градови во Европа. Како беше во текот на денот, предлагам да погледнеме од она што како материјал успеавме да го направиме наоколу во Загреб. Посто иде врхунски, одлично, има луѓе, доста туриста, украшено, значи има доста трг, украшен тамо парк Томиславац, има клизање, разни активности, имамо онда Зрињевац, тамо не знам сте видели како неки мали луна парк, тако кобасите најбоље се продају, има кухано вино, то е да. То. Што е ово? Ово сум, значи имамо крајнске и крајнски кобасите и дебрецинке. Има туристи? Има доста туриста из Италије, Словеније и тако даље. Како загребчани ја видоа 2017 година? Кои се нивните очекувања во 2018 година? Од кој сте ви? Македонија. Добро вече, добро дојдевте. Добро ви најдов. Што очекувам? Очекувам здравје. Очекувам здравје, очекувам старење едног мог пројекта. Ето. И очекувам да луѓи се конечно свесте да свате да не е све у новцу. Него да е ствар у обитељи, пријателима и очекувам да ќе луѓе би добри некако. Желим вјеровати у то. Веќу пензију. Очекувам пуно успеха, здравља, среќе. Од кој сте баш мене нашли? Зашто? Од кој сте? Скопје. Па видим ја да сакаш, сакаш. Сакаш. Што очекувате од 2018? Да у Македонија мало боље иде. Да. А у Хрватска? Исто. Да буде боље од ове. Што очекувам? Па знате кај? Ја сам иначе по природи баш нисам оптимиста, така да овај ништа Бог зна кај. С обзиром да смо туди есмо и имамо политичаре какве имамо. Како помина 2017-та? Одлично. Никаква, ме боли колено. Па релативно добро. Што се тиче обители, так. Задоволна сам. Почитувани, екипата на телевизија 24 од овде, од Загреб, од познатиот трг Бан Јелачич, ви посакува среќна нова 2018 година. Многу здравје, многу среќа, многу берикет. Од Загреб, Мишко Иванов, Александар Димитријовски.